9. август 2018. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Пратеникот Панчо Минов изјава за КТВ информира дека се уште очекува информација од владата и Министерството за земјоделство околу обештетувањето на земјоделците од временските неприлики во минатите години. Исто така нагласи дека ќе учествува во предлагањето нов закон за животна средина. По однос на обештетувањето, со сето незадоволство кое го изразив и на Собраницката говорница за многу нискиот износ на надомест за обештетување од мразот во 2017 година, пратеничко прашање ми е поставено во насока на одлука на владата да донесе за ослободување од воден надоместок, затоа што сме еве и сведоци дека оваквите временски непогоди не само Тиквешијата ги зафатија и голем број на други реони од републиките. Немам се уште одговор, че ја следам таа состојба и исто ќе бидат земјоделците за тоа благовремено извести. Најавувам и предлагање до крајот на месецот на предлог закон за заштита на животната средина, нешто што е како општина доста интересно и како регион, бидејќи и ние сме општина во која има загадувачи, во која што се по-конкретно дефинират улогата на баш на органите на општината и заинтересираната јавност во однос на сите видови на загадување, нивно спречување, надомест на причинети штети од такво загадување и учество во сите постапки со доминантно значење во одлучувањето и на општините каде што се планира да се изведат инсталации во кои што технологиите предизвикуваат загрозување на животната средина. И сметам дека за ова треба да направиме и на ниво на општина и на ниво на регион една јавна расправа, зашто ќе биде јавноста благовремено известена. Општина Неготино има потреба од невработени лица за програмата општо корисна работа. Врз основа на договорот за соработка помеѓу Агенцијата за вработување на Република Македонија, Програма за развој на Обединетите нации UNDP и Општина Неготино, оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот за 2018 година, усвоен од владата на Република Македонија, програмата општо корисна работа финансирана од буџетот на Агенцијата за вработување на Република Македонија, објави најавен оглас за пријавување на евидентирани невработени лица за вклучување во програмата општо корисна работа. Се повикуваат сите евидентирани невработени лица кои се заинтересирани да се вклучат во програмата, продолжување на функционирањето на игралните во руралните средини и воведување на нови иновативни социјални услуги за деца со посебни потреби вклучени во образовниот процес, за работно ангажирање со скратено работно време за период од 9 месеци, заради стекнување на вештини и постепено вклучување на пазарот на труд, да се пријават во Агенцијата за вработување, Центар за вработување Неготино. Евидентираните невработени лица кои ќе бидат вклучени во програмата општо корисна работа ќе бидат работно ангажирани со скратено работно време со 20 работни часови неделно, при што за време на работниот ангажман од 9 месеци статусот на невработените лица останува непроменет, а на невработените лица корисници на социјална помош за време траење на работниот ангажман ќе им биде активно правото на користење на социјална помош. Право на учество во програмата општо корисна работа имаат сите невработени лица, при што предност ќе имаат лицата кои за прв пат се јавуваат за учество во програмата. За кандидатите кои ќе бидат избрани и вклучени во програмата општо корисна работа се предвидува паричен надоместок во висина од 9000 денари месечно со вклучен персонален данок на доход и осигурување од случај на несреќа при работа и професионално заболување. Од Црната хроника, 25-годишно момче од Кавадарци е прободено со остар предмет. Немилиот настан се случил на улица Тиквешково станије, а повредите на ЈМ му ги нанел 38-годишниот ГС исто така од Кавадарци. 25-годишен кавадарчанец од сограѓанил бил прободен со остар предмет. Поради сериозноста на повредите, повредениот е принесен во ургентниот центар при комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје. Од Министерството за внатрешни работи соопштуваа дека одитната медицинска помош во Кавадарци било пријавено дека на улицата Тиквешково станије било земено лицето ЈМ со убодни рани од остар предмет. Тој бил пренесен во јавната здравствена установа Кавадарци, каде му биле констатирани тешки телесни повреди и
поради сериозноста на повредите бил префрлен во клиниките во Скопје. Повредите му биле нанесени од лицето ГС-38 од Кавадарци. Напаѓачот бил приведен во полициска станица Кавадарци и се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот, велат од Министерството за внатрешни работи. Високите температури го зголемија бројот на лекарски интервенции. Институтот за јавно здравје советува да се почитуваат препораките за заштита од топлотен бран. Од 10 до 17 часот, кога е најтоплиот период од денот, да се избегнува напорна физичка активност, вклучувајќи и спорт и рекреативни активности, да се конзумира голема количина течност, да се внесува помало количество храна, која не содржи многу маснота и шеќер, да се носи светла и лесна облека, а при директна изложеност на сонце да се носат заштитни очила и капа и да се престојува во затворени климатизирани простори и на температура од 23 до 25 степени. Ова се дел од препораките на Институтот за јавно здравје на Република Македонија за заштита при високи температури. Во препораките се посочува дека при престојот на отворен простор треба да се прават почести одмори под сенка, да се избегнува престојот во целосно затворени возила и директен престој на сонце, да се избегнуваат алкохолни пијалаци и пијалаци кои содржат кофеин, како и екстремно ладни пијалаци. Хронично болните, посебно тие со срце, невролошки и белодробни болести, како што се наведува, потребно е да бидат посебно дисциплинирани во однос на овие препораки и редовно да ја земаат својата редовна терапија. За сите промени во здравствената состојба, задолжително да го консултираат својот матичен лекар. Се препорачува при чувство на зашеметеност, слабост, вознемиреност или имате интензивна жет и главоболка да се конзумира вода или негазиран минерален пијалак, да се побара помош, да се оди се на постудено место, колку што е можно побрзо и да се измери својата телесна температура. При болен мускулен грч, најчесто во нозете, рацете и стомакот, потребно е да се оди на студено место и да се конзумира течност која содржи електролити. Лекарска помош е потребна ако топлите грчеви траат подолго од 1 час. Пред употреба задолжително треба да се мијат свежиот зеленчук и овошје и да се прави термичка подготовка на храна и нејзина консумација веднаш по подготовката. Ако тоа не се прави, така подготвената храна да се стави во фрижидер на 4 степени, а пред употреба да се загрее на 100 степени. Треба да се избегнуваат производи кои термички не се обработени, особено да се внимава со консумација на сладолет и разни кремови, се истакнува во препораките. Високите температури негативно влијаат на здравјето на луѓето, при што се влошува состојбата на тие кои страдаат од кардиоваскуларни болести, респираторни болести и ментални нарушувања. Можат да се јават и акутни ефекти како резултат на изложеност на високи температури, како што се сончаница, топлотен удар, топлотни грчеви, функционални нарушувања на централниот нервен систем. Во Општина Неготино се заменува и поставува нова вертикална сообраќајна сигнализација. Врз основа на годишната програма за работа на Одделението за комунални работи и сообраќај при Општина Неготино, на неколку локации во градот се започна со замена и поставување на нова вертикална сигнализација. По завршувањето на оваа активност, ќе следува поставување и на хоризонтална сигнализација. Во моментов поставувањето на вертикална сигнализација се одвива во централното градско подрачје со опфаќање на улиците Маршал Тито, Партизанска, Ацо Аджилов, Ставре Ставрев, Пекарев, Јане Сандански, Борис Кидрич и други. Се очекува ова активност да заврши за десетина дена, пошто ќе се започне со поставување на хоризонтална сигнализација. Се апелира до сите учесници во сообраќајот за внимателно движење додека се одвиваат овие активности, а за што од страна на одговорните е поставена и соодветна сигнализација. Кавадарци во период од 2 месеца зад себе остави 2 доброволни летни крводарителски акции и една низ работните организации. Денеска и во сабота крв ќе даруваат во Велес и Градско.
Две успешни вонредни летни крводарителски акции и една во работна организација на гранична полиција за само два месеци од летото успеа да реализира кавадарци преку Обштинската организација на Црвен крст. Од Институтот за трансфузиона медицина Скопје потврдуваат дека во моментот добро стојат со резервни крвни продукти, но се децидни дека периодот сам по себе ги наметнува потребите, па летните акции во континуитет се организираат за да не дојде до недостаток на резервни единици крв. Деновиве активни на терен ќе бидат екипите на институтот повторно низ Вардарскиот регион. Истите денеска реализираа доброволна летна крводарителска акција во Велес и тоа во просториите на полициска станица во периодот од 9 до 13 часот, а во сабота на 11 и во периодот од 10 до 14 часот крв ќе може да дарува граѓанството во Велес и жителите на општина Градско, каде исто така ќе има крводарителска акција во истиот временски период. И покрај летните одмори августа период во кој сите општини се вклучени во дарувањето, а македонците покажуваат дека кога се има желба се одвојува и време за да се спаси нечиј живот. Од Кавадаречкиот Црвен крст потврдуваат дека дел од редовните дарители и кога нема акција, периодот за дарување го користат за да го посетат кабинетот на Институтот за трансфузија во Кавадарци. Вела дека завидна и бројката на дарувани единици крв забележана и таму, а посочуваат и дека речиси никогаш не наишле на одбиен повик од крводарите кога истиот на дарување се повикува по потреба. Во екот на летото и кога температурите се превисоки, исто како и лекарите, и Црвениот крст и институтот на поголема грижа кон собственото здравје ги повикуваат крводарителите. Наскоро авиокомпаниите задолжително ќе го осигуруваат багажот и предметите кои ги пренесуваат. Авионските компании наскоро ќе бидат задолжени да го осигураат багажот на патниците и предметите кои ги пренесуваат. Тоа е предвидено во измените на Законот за задолжително осигурување во сообраќајот, што го изготви Министерството за финанси, со кои се утврдуваат права за надоместна штета на собствениците на багажот и на пратките. Законските измени уредуваат и обврска за задолжително осигурување на дел од воздухопловите без екипаж, односно дроновите. Со законот се опфаќаат дронови над 5 килограми. На овој начин се заштитуваат граѓаните доколку се предизвика материјална штета од управување со дрон, велат од Министерството за финанси. Со овие измени се потенцира, се врши усогласување на законот со европските регулативи од областта на цивилното воздухопловство. Измените на законот се ставени на единствениот национален електронски регистар на прописи на Република Македонија или ЕНЕР, на кој сите засегнати страни можат да стават предлози и коментари. Од Министерството за финанси информираат дека ќе ги земат во предвид и внимателно ќе ги разгледаат сите сугестии пред пуштање на измените на законот во владина процедура. Од спортот, специјалистот по спортска медицина, доктор Бошко Илиев, исплива три маратони за 4 дена. Убавото време, доцниот летен период, високите временски температури, му одат во прилог на доктор Бошко Илиев да си ја пролонгира пливачката сезона 2018-та. Докторе, викендот кој што остана зад нас, дури три маратони. Еден овде во Македонија и два во соседна Бугарија. Да, добро рековте. Иако не е пролонгирано лето, е во тек, можам да кажам, се уште пролонгираното лето го чекаме во септември, но како и да е, викендот беше пролонгиран, продолжен со 2 август, така да искористив можноста да направам три маратони за 4 дена. Пливавме на малиот маратон по повод Илинденскиот празник. Да, особено чест и задоволство. По нашиот празник, национален најголем празник Илинден, 115 годишнина од Илинденството во Станиње, да се појавам по долги години, од 2005 се немам појавено на тој маратон, да го пливам во ветеранска конкуренција, малиот маратон,
така наречен Горица Охрид или хотел парк Охрид во должина од 2,5 километра со мојот драг пријател од Кавадарци Методи Атанасов и тој пливаше 20 значи ветерани од Кавадарци пливавме успешно. Јас пливав за час и неколку минути, 5-6 минути така нешто беше времето. Нормално младите исто пливаа од скопските клубови, беше успешно, беше убаво, времето не послужи и така го одбележавме тој национален празник со тој маратон. 15, ако не се лажам. Македонски 15. Да, 15 македонски маратон. Мал еден јубилеј, да кажам, на наши маратони. И веднаш по тоа на трети заминав за соседна Бугарија, каде што се појавив на по трети пат на така наречена гребна база во Пловдив, тоа е канал од реката Марица, нели, пливав 3 километра, доста добро, доста успешно, можеби најбрзо до сега. 1 час 13 минути и 4 секунди на 3 километра, тоа е на многу брзо време за мене. И во еден, за прв пат во еден фотофиниш успеав за една секунда да бидам побрз од еден од бугарите, што ми е така малку особено драго. Мада да кажам, не е во смисла, нели, трка така, али се, така се намести ситуацијата да успеав да испаднам една секунда пред него од конкуренцијата. И веднаш потоа заминав за Варна, четврти пат да настапам на најстариот бугарски маратон, 78 поред Галата Варна, во должина од 4,5 километра на отворено море. Пливав 2 часа и 6 минути, нешто послабо да речам од минатата година, во смисла на тоа што не беше баш добро одбележена патеката, малку лута влево, така да едно десетина минути покасто, но пак успешно да кажам, во време, во солидно време, во предвидено време и успеав да го преплевам и тој маратон по четврти пат, Галата Варна. 64 стана се? Да, вкупната бројка е 64. 9 маратони ова година, 4 на море, 4 на езера и 1 на гребната база на канал. А 65 е? Па 65-тиот и 66-тиот следуваат овој викенд. 65-тиот заради годината на раѓање. Па може да се каже, да, ете, нешто поврзано со мојата година на раѓање. 65-тиот е во соседна Србија, во Војводина, Кањижа, близко до Соботица, на еден најмасовен српски маратон од Српопен, нели, купот Нивен, на реката Тиса, 7,5 километра, ќе се пријавам на 7,5 километра, и мислам дека ќе биде еден добар настан, со еден таму го организират како една свеченост во чест на градот и така натаму со еден туристичко забавен дел. А 66-тиот? 66-тиот ќе биде одма наредниот ден на 12 август на кај моите пријатели Саша Васич и неговата екипа во Белград на Ада Меджица. По трет пат ќе се појавам последователно на тој маратон. Околу островот Ада Меджица, пливам на 2,5 километра, узводно-низводно. Да, што беше одложено од јули месец, сега е поволно времето и се надевам дека успешно ќе го испливам и тој мој 66-ти маратон. Добро, ќе одможеш годинава или? Па секако, сега понаредната недела се двоумам меѓу две варианти, веројатно ќе одберам варијантата да се појавам во Косово и на Рибаричи. Тоа ми е најблиско, на 67-68 маратон и потоа следува една пауза која ќе одам за Турција, своји родите, нели? Па ќе видиме нешто ќе остане можеби за септември. Јас нема да зборам која е маратонското пливање во прашање за тоа што се случува, како се случува. Меѓутоа, три маратони за 4 дена, тоа беше четврток, сабота, недела. Предпоставувам дека овој период си пливкаше на нашето езеро, чисто да наполниш батерии, да се вратиш во форма, во кондиција, како се вика тоа, да се одмориш малце, релакс. И ева сега пак викендов, два маратона во соседна Србија. Па напорно е, доста има возење, до сега имаме едно 5-6 километра извозено. Сам возам, сам пливам, по некој наследи вако од моите пријатели за снимање.
Напорно е, навистина е напорно и физички, и психички, и финансиски, но тоа е тоа. Значи се трудам да агентот биде што побогата и помасовна. Докторе, те чекаме после Србија, значи да ни се врати здрав, жив, со добри резултати, со добри информации, па после ќе ни ги откриеш плановите пред одморот во Турција заедно со Крвенечките игрови. Па да, е, да кажам, во испушти фактот дека ова година прв пат на реки ќе се појавам, значи на Тиса и на Сава, до сега беа Мориње и Езера, сега ќе биде на реки, па после пак ќе се префрлам на Езера и така. Се надавам дека ќе биде се добро и успешно, ви благодарам на поддршката, на интересот и ги поздравам сите наши сограѓани и им пожелувам пријатни летни денови и што повеќе да бидат во вода и... Без разлика на кој базените. Нормално. Сончево и топло со мала до умерена облачност и со слаб до умерен североисточен ветер, УВ индекс од 8, температурата до 35 степен. Тоа беа подготвените содржини, благодариме за вниманието, имајте пријатни мигови со нашата програма.